православните христијани денеска го чествуваат Бадник, предвестие на Христовото раѓење. Утрово што од рани зори најмладите коледарчињата одеа од врата на врата пејки го најавуваа Христовото раѓење, а добиваа јаболка, костени, ореви, смокви. Денеска во соборниот храм Свети Климент Охридски се одбележа Бадник. Кумот Божидар Јанковски и здравичарот Анаста Становски посакаа здравје, среќа, топлина во секој дом. Да покажуваме вакви добрини не само денес, не само на Бадник, туку секој ден во годината. И да нема повеќе војни, злоба, завис и суета меѓу луѓето. Да бидеме по-човечни и по-хумани. Градоначелничката на град Скопје Данила Арсовска посака солидарност. Да ви посакам оваа година да биде година исполнета со здравје, хармонија, мир, среќа, радост. Бадниковата поворка денеска се одржа по 14-ти пат под слоганот «Почувствувај радост», а децата за време на поворката пеат божикни песни. Пред камерата на телевизија 24 открија како е да се биде дел од поворката. Дел од нив години наназад се дел од бадниковата поворка. Па сите да бидат среќни и здрави, да. Сите да бидат среќни, да се поминат убаво, да се ги поминат убаво по разниците со нивните најблиски. Да. Да бидеме живи и здрави пред се, а воедно и да го славиме празникот како што треба на православни начини. Да си поминат убаво и да си ги поминат убаво празниците. Да. Мојата порака е сите да бидеме здрави и живи, полни со љубов и никогаш да не се караме. Да бидеме смирени, да сакаме да делиме моменти со нашата фамилија. Дека можеме на Коледа да одиме сите, да се дружиме заедно. Да бидеме сите среќни и весели и да бидеме сите радосни. Дали денеска бевте за прв пат на поворките или може би предходните години бевте дел? Предходните години бевме. Не е прв пат. Едноставно чувството е прекрасно. Кога ќе дознаеш колку луѓе сакаат да го слават начинот како што сакате и вие со звездите и со песната и во црквата одењето е се едноставно многу прекрасно. Интерес. Научивме за раѓањето на Исус Христос. Да, со звездите во рака. И што научивте? Да не се караме. Научивме да не се караме, да веруваме, а најважното нешто е благословот. Да. Да, бев. И како е чувството? Предобро. Што е она што научи ново? Па тоа дека треба да си самостоен и дека треба да се бориш. Па повеќе љубов и мир. Дали бевте утрово на Коледа? Да, бевме. И како се поминавте? Што били торбичката? Две торбички собравме. Да. И што били торбичката? Многу. Многу полна. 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 Многу. Преполни. Премногу. Пуна. Секни паразници. Денеска граѓаните ги наполнија пазарите и маркетите. Продавачите на зеленчок и овош е задоволни. Велат има побарувачка. Денеска побарувачката беше на високо ниво, значи имаше побарувачка, значи недостаток имаше на некои артикли прехранбрени, значи така да ги задоволивме костени и овошје, маце тука тие бадниковите неви артикли се актуелни неви за денешниот ден. Па добра и понудата и побарувачката се на висина. Значи квалитетот е добар. Мушериите се добри. Цената е тука просечна. Па вчера и денеска имаше поварувачка околу овие работи што се актуелни за празниците, мислам, за Божикот. Нели? Као пратка, као коштан и да речеме суви пиперки и така на. Граѓаните со радост се подготвуваат за бадниковата трпеза. Велат дека треба да биде скромна и посна, да се принесе она што има. Па да има посна храна, да има бадниково гранче, и обичајот е нели да се запали надвор бадниково гранче, тоа не е нормално голем пламен, него колку заедат. Има пита, гравче, риба. Им посакувам на сите христијани да имаат здравје, среќа, љубов, слога и све што е најубаво на овој свет.
Семејството на Батник се собира на заедничка вечер и според обичајот оваа вечер не се оди на гости. Се прави пусна трпеза. Домакините се трудат да принесат од се по нешто. Се меси погача со паричка. Се верува дека оној, кај кого ќе се падне паричката, ќе го следи среќа во текот на целата година. Граѓаните велат традицијата мора да се чува и да се пренесува на новите генерации, исто како што и тие ја наследиле од предците.